Збирки на песни и раскази, секоја со различна тематика, напишани од вредните рачиња на учениците од Основното училиште „Братство Миѓени“ од Тетово, го красат нивниот училишен хол. Автентичната колекција на песнички и куси раскази се изработувала изминатиов период, за да вчера преку изложбата го покажат нивниот труд. Овој проект учениците под менторство на нивните оделенски и предметни наставници го реализираа по повод Месецот на книгата, кој се одбележува во периодот од 15 октомври па се до 15 ноември. Наставниците од прво до девето оделение твореа заедно со своите ученици на дадена тема. Темите и координацијата на целиот проект беше под раководство на оделенскиот наставник Славица Давеска Чироска. Ете, го искористивме нејзиното искуство во поезијата и создавањето и творењето, и таа го координираше настанот, ги координираше наставниците, ги одреди темите на кои што се твореше. Целта на овој проект е ученичките трудови да ги надополнат полиците на училишната библиотека, кои ќе бидат пример и инспирација за пишување и за идните генерации ученици. Целта, како што гледате, под мотото „Книгата е подарок кој што можеш да го отвориш одново и одново“, е да овие нивни творби останат во нашата училишна библиотека и генерациите и генерациите на ученици учат и видат како нивните другарчиња твореле. Помошник директорот на Основното училиште „Братство Миѓени“, Даниела Апостоловска, пред нашата камера го објасни техничкиот дел во процесот на реализација на проектот. Техничката поддршка, бидејќи, нели, како што гледате, создадовме трудови кои што се трајни, техничката поддршка беше од оделенскиот наставник Александра Кундевска и наставникот по информатика Љубиша Кундевски. Откако учениците твореа, ги собравме сите нивни трудови, во пресрет ни излезе и нашиот сосед, печатница „Напредок“, со помош на кој што ги ставивме во корица, за да бидат трајни, и потоа, заедно со, нели, техничарите и техничката поддршка, ги направивме овие интересни корици, кои што, нели, ќе бидат примамливи на учениците. Наставничкиот колектив од Основното училиште „Братство Миѓени“ од Тетово се надева дека и во иднина, преку вакви слични проекти, ќе ги поттикнуваат децата да творат, а со тоа да ги развиваат своите умствени и креативни способности.